новиот американски председател Доналд Трамп активно го започна својот мандат. Веќе вчера известуваме дека веднаш откако влезе во Белата куќа, тој го искористи уште првиот момент да подпише неколку укази за укинување на одредени регулативи што ги имаше донесено неговиот предходник Барак Обама. Веќе Доналд Трамп ја оствари првата посета на Американската централна разузнавачка агенција. Како што каже и ти, пред околу 400 вработени, Доналд Трамп истакна дека тој 1000% ја поддржува оваа разузнавачка агенција и секако ова познавачите го толкуваат како обид на новиот американски председател да ги ублажи односите и да ги премине бариерите кои што се создадоа откако тој ги критикуваше во неколку наврати американските разузнавачки служби, кои што ги обвини исто така за дека се виновни за протекување на оние материјали, за наводни компрометирачки материјали од Кремљ токму за Трамп. Пред вработените во ЦИА исто така Трамп истакнал дека приоритет, она што го кажа и во неговиот инаугуративен говор, дека приоритет за Соединетите Американски држави и секако за Централната Американска разузнавачка агенција ќе биде борбата против исламската држава, и Трамп беше категоричен дека радикалниот исламски тероризам мора да више да биде збришен. Меѓутоа, Русија во ниту еден момент не беше тема на разговор, ниту дел од неговото обраќање до вработените во ЦИА. Дескот на телевизија Нова подготви прилог со повеќе детали во однос на посетата на Доналд Трамп на Американската централна разузнавачка агенција. Да го погледнеме. Новиот председател на САД, Доналд Трамп, конечно започна да работи кон обновување на односите со Централната разузнавачка агенција. Според информациите, Трамп се упатил кон Вирџинија, каде се наоѓа седиштето на ЦИА, и имал брифинзи со нивните официјални лица. За време на брифингот, новиот председател истакна дека односот со разузнавачката агенција му е одличен и дека за се се виновни медиумите кои создаваат погрешна слика за него. Како што знаете, јас сум во војна со медиумите. Тие се едни од најнеискрените луѓе на светот. Направија да звучи како да не се согласувам со разузнавачките агенции и сакам да знаете дека ситуацијата е сосема спротивна. И тие го знаат тоа. Предходно Трамп ги обвини американските медиуми дека лажно известуваат за посетеноста на неговата инаугурација, каде бројката на присутните е значително помала од она што го тврди новиот председател. За време на посетата Трамп истакна и дека борбата против исламската држава ќе биде приоритет, бидејќи радикалниот исламизам представува огромна закана за светот. Заедно ќе правиме многу големи работи. Долго време војуваме, но не ги користиме целосните капацитети. Мора да се ослободиме од ИСИС, немаме друг избор. Радикалниот исламизам мора да се истраби од лицето на земјата. Постојат многу војни што може да се разберат од една или друга страна, но овој степен на зло го немам видено досега. Ќе ставиме крај на тоа зло. Во меѓувреме масовни протести се одржуваат во повеќе светски градови против новиот американски председател. Загрижени за нивните права, десети цилјади луѓе излегоа на улиците и се приклучија кон така наречениот марш на жените. Според информациите, главниот марш е во Вашингтон, но протести за поддршка има и во низа други градови широм светот. Меѓу демонстрантите се појавија и видни личности од Холивуд, меѓу кои Скарлет Јохансон, Мадона и Ешли Џад. Председателе Трамп, јас не гласав за вас, сепак го почитувам тоа што сте наш председател и сакам да ве подржам. Но најпрво барам вие да ме подржите мене, да ја подржите мојата сестра, мојата мајка, да ја подржите мојата кирка која поради вашите мерки би можела да порасне во земја која се движи наназад. Протест имаше и за време на инаугурацијата на Трамп, кој на одредени места излегоа надвор од контрола, кога демонстрантите во Вашингтон започнале да кршат прозорци и да оштетуваат возила. Во немирите беа повредени неколку полициски службеници, а повеќе од 200 демонстранти беа уапсени. Можам да кажам дека денеска веќе е многу посмирена ситуацијата. Кога велам посмирена, не мислам дека вчера имаше, дека имало било какви немири, меѓутоа имаше неверојатна толпа, неверојатно голем број на луѓе. Според проценките, дури половина милион луѓе присуствуваа на вчерашниот женски марш.
Тоа можеше да се види само со слика и тука на лице место едноставно не може да се опише како човек се запрашува како од каде доаѓа толку многу луѓе. Вчерашната парада, вчерашниот марш на жените излезе далеку од рутата која што беше предвидена од Капитол Хил до Белата куќа. Туку секоја улица во Вашингтон, особено во центарот на Вашингтон, беше таа парада беше пресликана во секоја улица на Вашингтон, имаше толку многу луѓе, но целиот тој марш помина многу мирно, во пријатна атмосфера, немаше никакви немири за разлика од протестите дента на инаугурацијата и вечерта после инаугурацијата, зашто имавме можност да слушнеме и да погледнеме и во прилогот и исто така во претходните прилози кои што ги подготвуваа моите колеги од дескот на телевизија Нова. Сепак, да сумираме, овие протести не го попречија ниту малку процесот на инаугурација. Доналд Трамп стана 45-тиот американски председател и еве веќе втор ден ја врши оваа функција.